тешко е да се предпостави како изгледал животот на луѓето низ минатото. Пред почетокот на 20-тиот век, се било сосема поразлично. Најчестиот причинител на смртност, инфективните заболувања биле секојдневен страф на луѓето. Брзото развивање, непознатата причина и бурната манифестација на болеста била секојдневна слика во многуте болници кои луѓето ги посетувале. Современата медицина го победи тој страф кај луѓето, овозможувајќи лекување и спречување на многу болести чиј исход бил известен. Освен откритието на причинителите на заболувањата, начинот на пренесување и вакцините, антибиотизите се можеби едно од најреволуционирните откритија кои од 1928 година па се до ден денес со одреден успех се користат во борбата против бактериите. Сепак, незнењето на луѓето, прекумирната употреба и неправилното користење на антибиотиците може да ја згрози погодноста на која сме навикнати. Бројни истражувања и клинички студии укажуваат на се почеста отпорност на бактериите кон антибиотиците. Тоа е вовет во мрачната утрешнина што не очекува доколку не превземеме соодветни чекори. Во конкретниот пример се работи за една бактерија, наречена Pseudomonas aeruginosa, која што е многу чест причинител на инфекции, особено оние кои што се развиваат во болнички средини, во болничка средина. Како што може да се види, околу ниеден од дисковите не се забележува инхибиција на зона на растот, односно бактеријата расте до самиот диск, каде што концентрацијата на антибиотикот е најголема, така што можеме да заклучиме дека се работи за една мултирезистентна бактерија, односно бактерија која што истовремено покажува резистенција кон повеќе антибиотици. За среќа на оваа бактерија, од сите испитувани антибиотици и делува само колистинот, со друг вид на тест е испитана осетливоста кон колистинот. Во моментот се работи значи за осетливост само кон овој антибиотик. Младите академски граѓани се првата група на луѓе кои треба да се едуцирани за оваа проблематика. Поради тоа, Сдруженијето на студенти по медицина спроведе прашалник врз студентите од Универзитетот Свети Кирил и Методи за познавањето на правилната употреба на антибиотиците, а во прилог на резултатите од прашалникот следува разјаснување на најчестите грешки на студентите од професорите при Медицинскиот факултет во Скопје. Значи, антибиотиците е веројатно единствени лекови кои делуваат на причината, делуваат директно на бактериската клетка, делувајќи со селективна токсичност, односно се многу по-токсични за бактериската клетка во однос на нашата еукариотска клетка. Значи, делуваат на структури кои ги има бактериската клетка, а се различни или ги нема нашата клетка. Основна структура е клеточен зид, делуваат на инхибиција на синтеза на клеточен зид. И заради тоа се релативно безбедни лекови, односно не ги оштетуваат нашите ткива, а убиваат или спречуваат размножување на бактериската клетка. Затоа си наречени чудо на 20 век. Друг е проблем што бактериите може да имаат многу механизми да станават отпорни на нив. А зошто не делуваат на вирусите? Бидејќи вирусите се сосема различни од бактериите. Прво се стотина пати помали, второ немаат клетка. Значи нема клеточен зид, нема рибозоми на кои што делуваат антибиотиците и немаат свој ензимит кои користат ензимите од клетката која живеат. Се внесуваат во нашата клетка, се растворуваат во клетката и многу потешко на нив да се делува, така да оние малобројни лекови кои делуваат против вируси се сосема различни отколку антибиотиците. Антибиотиците најчесто се природни со соединенија, а антивирусните средства се хемиски соединенија. Значи сезонскиот грип го предизвикува вирус, вирусот на инфлуенца или вирусот на грип, како што го предизвикува и тој пандемиски грип и спорадичните случаи.
Митоа кога се водат епидемии, најчесто тоа е вирусот од типот од група А, тој дава епидемии. Антигенски е нестабилен, па затоа се менуваат неговите антигени и затоа немаме доживотен имунитет кон грипот, имаме кон типот на вирусот, меѓутоа бидејќи антигенски се менува, се водат други типови. Веќе претходното кажав, антибиотиците воопшто не делуваат на вируси, па така да не делуваат ни на вирусот на грипот. Некои доктори употребуваат антибиотици за превенција да не добие бактериска компликација, да не се добие поинфекција од грип. Имајќи предвид дека се потрошуваш на антибиотици нерационално, особено кај респираторни инфекции, се создава можност за ширење на резистенцијата, е апсолутно погрешен пристап. Значи, кај никој пациент не треба да се даваат антибиотици при грип како профилакса. Добро, ја кажав. Но првото прашање е дека повеќето антибиотици, особено пеницилин, се нетоксични. Некои даваат алергија, меѓутоа едно несакано дејство е кај антибиотиците што делуваат и на така наречените добри бактерии кои се посебен орган во нашето тело и кои многу ни значат, без нив не можеме да живееме. Значи антибиотикот разликува бактериска клетка од човечка клетка. Е токсичен за бактериска, меѓутоа не разликува добри од лоши бактерии. На тој начин, пријајќи антибиотици, ги уништуваме и добрите бактерии, затоа треба кај што може да не се потребуваат антибиотици од широк спектар. Понекога што ми личи, како да речеме во Скопје, во некоја зграда во центаров, се најдени терористи и треба да ги убиеме. И да ги убиеме на тој начин што ќе фрлиме атомска бомба во целиот град. Уништувајќи ги сите добри граѓани кои не се криминалци, за да ги уништиме тие. Така прилика може да кажеме на несакано дејство на антибиотиците. Затоа предусто антибиотиците не треба да се пијат подолго отколку што треба, не треба да се пијат од широк спектар ако не мора, да се надокнатуваат витамини и да се пијат напоредно пробиотици. Добро прашање, поготово што е време кога е веќе постат тие обични настинки, мада постојано ги има. Едноставен одговор, никогаш, апсолутно не. Се знае кои се причинители на обична настинка и нема што да даваме антибиотик. Нема потреба. Знаете, имаш еден колега, викаше добро прашање. Значи, давањето на антибиотици би требало да е навистина одговорна работа. Тоа е навистина одговорна работа и одговорно треба да се пристапи секој кој ќе се одлучи да даде на пациент антибиотик. Значи, ако пациентот сам одлучи да земе антибиотик, у старт прави голема грешка. Одлука, кој антибиотик, зошто антибиотик, има ли потреба, дали е тој антибиотик кој делува, има ли некои контраиндикации во однос на возраста, најмладата, најстара, други замолувања, други лекови кои пациентот взима или не, дали треба, пациентите најчесто взимаат антибиотици од широк спектар, ако очекуваме некој причинител кога треба да се даде, зашто да не се даде тописки, значи, апсолутно е неприфатливо, И абсурдот е што сме дојдени дека тоа мора да се поставува прашање. Значи, антибиотици ги препишуваат лекарите. Тоа е наставокот на она претходно што зборевме. Значи, и тоа е голема цака и голем пропуск кој голем дел од нашата популација прави. Свесни сме дека со неодговорно кон себе взимање на своја рака антибиотици, многу често ме боли грло, после два дена ја немам никаков проблем, се престанува. Уринарна инфекција, ке се пие два дена лекот, само одлучил пациентот кој нема више тегоби, стои една компликација. Настанува не само компликација, не само супримирање на инфекција и развој на касни последици, меѓутоа една голема белја која е не проблем само за тој пациент, него индиректно станува проблем за сите нас.
razvoj na formi, na bakteriji koji stanuvat rezistentni. Videki smo ih naučile na jedno subdoziranje. Znači, pravime dva straotni golemi propust. Se zna jedna streptokokna angina, nikoj od nas, ni Stojkovska, ni bilo koji profesor ne odlučio koliko je dva. Iskustvo, znajenja, protokoli, rekle, to treba da je toliko i toliko. Znači, najgolema greška što može da se dade, sem svojevoljno zimanje na antibiotici je zimanje to na antibiotici pri prvo podobrovanje, nemanje. Mnogo često se slučiva, znate, to i kaj hospitalni te pacijenti, kaj nas, da im se dočara potreba zašto neko je lekuvanje treba da se dovede do kraja. Znači, iskustveno se znaje koja dijagnoza bara kolkav tretman. Pogolema belja od svojevoljno davanje antibiotici je samo rano prekinuvanje toga što antibiotik treba da se date. Терминот резистенција означува неосетливост на причинителите на инфекциите, без разлика дали се тоа бактерии, вируси или некои паразити, кон антимикробните лекови. Со самото тоа, таа представува голем проблем и карактеристика е како на бактерии, вируси, така и на преце на предизвикувачите на маларија. Нормално, резистенција на бактериите ќе биде кон антибактериските лекови, резистенцијата на вирусите е кон антивирусните лекови, а резистенцијата на предизвикувачите на маларија е кон антималарийските лекови. Самата резистенција всушност представува способност на бактериската клетка и другите причинители на инфекција што ги наброев, како што се вирусите и предизвикувачите на маларијата, да се адаптира кон одредени фактори од околината кои што го спречуваат незиниот раст и развој, а тоа се антимикробните лекови. Прво правило, секогаш кога тоа не е неопходно потребно, да не се применуваат антибиотици во профилактички цели. Често пати употребата во профилактички цели е злоупотребена, посебно кога се работи за вирусни инфекции кои што се предизвикани со вирусите на настинка, кои што се и најголемиот број на инфекции кои што се регистрираат во хуманата популација. Втората работа која што треба да се превземе е да емпириската употреба на антибиотиците се сведе на најмала можна мерка и само тогаш кога е неопходно потребно. Секако, емпириската употреба на антибиотиците треба исто така да биде заснована на одредени принципи. Добро познавање на инфекцијата и причинителите на инфекција со таква локализација. Кои се причинителите на таа инфекција и кои се најчести причинители на таа инфекција и нивната осетливост кон одредени антибиотици. Главниот човечки вулкан е новиот падобран со промени кои што ја отвара широката палета за примената и користењето на антибиотиците. И кој уште еднаш покажа дека главните виновници сме самите ние, а главната обштествена промена доаѓа токму од нас. Проблемот за антибиотската резистенција не може да се реши за еден ден. За истиот проблем не е потребно само лично залагање. Истиот можеме да го промениме сите заедно. Затоа што антибиотската резистенција не е мерило на само себе спознавањето. Туку истата ни покажува колкава е незината обштествена одговорност и за некој подобро утре. Подсетете се дека секогаш тргнуваме од себе си. Имаме шанси да со одреден режим на употреба на овие антибиотици кои што ги ставиме на таа резервна листа да го превенираме развојот на резистентни сојеви.